Во четврток православните христијани го празнуваат верскиот празник Успение на Пресвета Богородица или ке народот познат како Голема Богородица. Одбележувањето на празникот ке започне во среда со вечерна божествена литургија во храмот Свети Великомачени Ѓорги во Кочани и продолжи во утредента со утрена богослужба и посета на голем број православни христијани. Во четврток Светата православна црква го чествува споменот на Успението на Пресветата Мајка Божја Богородица или ке народот празникот е познат по името Голема Богородица, ден кога нели завршува Богородичниот пост. Нели по тој повод во храмот посветен на Светиот Великомачен Ѓорги во Кочаники се отслужи Света Божествена литургија. Ги покануваме сите они нели кои се имат подготвувано, имат постојно и што е најважно, се имат исповедано нели и имат благослов од својот духовен отец за да пристапат кон Светата Тајна Причес, нели да бидат присутни на литургијата. Успение на Пресвета Богородица се слави на 15-тиот ден од месец август. Нему му предходи двонеделен Богородичен или Преображенски пост. Ове празник го слави Успението, Воскресението и преславувањето на Пресвета Богородица и незиното преселување во Царството Божие во полнотата на незиното духовно и телесно постоење. Според црковното предание, Богородица го завршува својот живот тивко и мирно, без никакви болести и страдања и по смртта на незиниот син Господ Исус Христос. Таа честопати се молела заедно со апостолите Господ Бог да ја земе незината душа и да ја пресели